грузиски студенти упаднаа во канцеларијата на ректорот на универзитетот во Тбилиси за време на протестите поради изборот на нов ректор. Студентите го подржуваат единствениот кандидат за функцијата кој е поврзан со поранешниот грузиски председател Михаил Саакашвили. Тие му се спротивставуваат на сегашниот ректор кој се изјасни против кандидатот. Друга група студентски демонстранти пак која е против кандидатот за нов ректор ги продолжи протестите на дворот зградата. Кандидатот Георги Гаприндашвили се повлече изборниот процес во екот на протестите кои траат од 7. март. Генералниот секретар на НАТО Јен Столтенберг се сретна со афганистанскиот председател Ашраф Гани во Кабул. Шефот на НАТО изјави дека алијансата останува посветена на безбедноста на Афганистан и покрај големиот број предизвици. Тој рече дека минатата година била една од најтешките за афганистанската безбедност, но оти афганистанската војска докажала дека е способна да ја брани земјата од бунтовниците. Афганистанските сили имаат рекордни загуби од НАТО ја заврши својата борбена мисија во земјата. Се уште има 13 2000 војници на НАТО во Афганистан, но во голема мера за обука и подршка на локалните сили. Столтенберг, кој беше во дводневна посета на Кабул, ја истакна потребата од понатамошни реформи во земјата. Жителите од градот Кизилорда во јужен Казахстан го прославија отворањето на нова пруга која ги поврзува со градот Жесказган во областа Караганда. Новата линија го скрати времето на патување меѓу двата града на околу 25 часа, што е двојно побрзо од предходно. Растојанието е 400 километри. Возот ќе има 65 станици меѓу двата града.